не во последните години, 20 години се зборува за овој пат. И 20 години немало ваков прогрес на изградбата на овој експресен пат како што има денеска. Најголемиот прогрес и најголемите градежни работи се реализирани токму денеска и во последните две години. Токму поради тоа можам да го изразам само задоволството од реализацијата на овој проект и токму поради тоа што за само две години имаме преку 40 проценти прогрес на овој пат, за да денеска дојдеме до 75 проценти и нашите очекувања се дека со ваква динамика, со вакво темпо ќе го завршиме на почетокот или најдоцна до средината на 2024 година, со што ќе биде пуштен во употреба. Ова е децениска желба и барање на бизнис коморите на Прилеп и Битола, на Пелагонискиот регион, Росоман, Велес и сите останати градови, Кавадарци и Неготино. Сметам дека денеска ова кое што го видовме и токму поради тоа сме денеска и со новинарите, но и со претседателот на владата и со евроамбасадорот, со директорот, да ја поминеме целата траса, за да се направи увид како се работи денеска, а како во минатото не се сработило тоа што требало да биде сработено.